Вечерва навистина е прекрасно чувството да во Струмица направиме обид да вратиме нешто што низ годините наназад било традиција во Струмица. Генерациите паметат дека турнири во мал фудбал имало одржувани, тоа традиционално во спортската сала „Парк“. Но повозрасните генерации паметат турнири во мал фудбал традиционални, кои што собирале многу луѓе и во домот тогашен на ЈНА, сегашен дом на Армијата на Република Македонија. Јас навистина честитам на иницијаторите за оваа убава намера да не соберат сите струмичани, да соберат сериозни екипи кои што ќе се натпреваруваат меѓу себе и да заеднички пробаме да го возобновиме, а верувам дека ова денеска што го организираме може да премине во традиција во Струмица. И многу често некои луѓе се прашуваат зошто градоначалникот Костадинов, заедно со советниците, со Општина Струмица, го поддржува спортот во ова време на криза. Го поддржуваме затоа што ништо повеќе на светот не може да обедини, без разлика на етничката, верската или каква било определба, од спортот. Го поддржувам спортот затоа што Струмица и епитетот на градот Струмица, дека е град на спортот, е нешто кое што е поголемо од мене како градоначалник и поголемо од општината како институција. Нешто кое што имам обврска јас сега како градоначалник, советниците, општинската администрација и цела Струмица да го негувам. Струмица во изминатите години не имала ваков турнир и заедно со дополнителните организатори кои бевме тука, разговаравме со градоначалникот кој ни излезе максимално во пресрет и дојдовме до идејата да го организираме турнирот. Овој турнир опфаќа 24 екипи и ќе биде на државно ниво. Имаме екипи од повеќе градови во државата. Екипите се распоредени во шест групи, по четири екипи, кои првите две пласирани влеват директно во осмина финале, од кои четири трето пласирани екипи исто така ќе одат понатаму во елиминациската фаза. Турнирот е со добар фонд на награди, од кои за прво место 110.000 денари, второ место 60.000 денари и трето место 30.000 денари. Заедно со организаторите и со градоначалникот кој ни стои комплетно во располагање за сите организации на турнирот, дојдовме до идеја ќе имаме награди за најдобар голман, најдобар стрелец и најдобар играч. Исто така сакам да се заблагодарам и на сите спонзори, струмички бизнисмени, струмички фирми, кои излегоа во пресрет заедно со нас и се вложија за оваа вечерва да биде како што е.